Затворање на рудниците и блокирање на целата индустрија, но и огромни финансиски штети за државата ќе предизвикаат измените на законот за минерални суровини, поднесени од група пратеници, кои се веќе во собраниска процедура и треба да се гласаат по скратена постапка. Од рударската фела денеска предупредија дека поради нечии филмови и незнаење, како што велат, се ризикува голем број од околу 13.000 вработени во рударскиот сектор да останат без работа, но и да се изгубат 180 милиони долари директен извод. Пишува да се брише точка, една точка од поимовите во рударството, да се брише поимот цианиди. Тоа значи дека ако се избрише поимот цианиди, значи дека не може да се користат цианиди, а ние сме свесни дека нашите рудници, постоечките за олово и цинк, сите користат цианиди во сосема разредени количини. Во тој случај нема да може да се испочитуваат ни концесиските договори меѓу државата и концесионерите и тие ќе мора да се раскинат, вели Прохоров од САСА. Во таквиот случај концесионерот ќе има право на надомест на загубите. Значи, по наша предварителна проценка, таква штета која треба држава во одреден временски период да ни исплати на концесионери би изнесувала од 1 до 3 милиарди евра. Рударскиот ЕСНАФ бара да се одложи носењето на измените, тврда дека употребата на цианидот се врши според најдобрите светски достапни технологии и не представуваат опасност за луѓето и животната средина. Лиле Поповска, една од 11 пратеници од владеачката коалиција, но и независни кои се подпишаа на предлог измените, за Телма вели дека тие се предложени заради заштита на животната средина и здравјето на населението. Според неа, измените се главно насочени кон новите рудници, да се забрани нивно отворање доколку користат цианид, сулфурна киселина и други опасни материи. Затоа и се брзало да се донесат по скратена постапка. Потенцијална опасност постои од уште 80-ти на веќе издадени концесии за геолошки истражувања, по чие завршување може да се очекуваат исто толку барања за добивање концесија за експлоатација на минерални суровини. Знаејќи дека истражувањата се однесуваат главно за сиромашни руди на злато, сребро и бакар, многу е веројатно да се предпостави дека сите тие ќе предложат најефтини и најопасни техники и технологии за нивна експлоатација. За во четврток на Собраниската комисија за економски прашања е закажана јавна расправа на која се повикани сите засегнати страни да го кажат својот став за законот за минерални суровини.